Од заостанал долг до судска постапка, со енормни сметки и останати без капка вода. Семејство од Драчево тужени од страна на јавното предпријатие Водовод и канализација за кражба на вода. Проблемот започнал кон крајот на 2018 година, кога поради заостанал долг останале без водомер, а пораснал кога им се фактурирале и 500 литри вода, кои велат не ги потрошиле. За адвокатот на семејството нема кривично дело, затоа што нема докази, бидејќи водата е основно човекова право на живот. Станува збор за исклучен водомер, каде што екипите на ЈП Водовод и канализација го имаат задржано водомерот во нивни раце, нов водомер не е поставен, цевка, како што наводно се тврди, не е поставена во доводната шахта за вода, туку моите клиенти, цело семејно домакинство, кое вклучува и три малолетни деца на различна возраст, се снабдуваат со вода за пиење од бунар ископан во собствениот двор. Доставена е контролна помена каде со рака е допишена точка 12, бунар во собствен двор и даден е налог истата да се затрупа веднаш, односно во рок од 3 дена. Од јавното предпријатие Водовод и канализација велат дека ги известиле семејството кога настанал подземен дефект на нивната приватна линија, но корисникот не реагирал да се санира дефектот и не го подмирил долгот при што морале да го исклучат. По извесен период биле испратени контроли со што констатирале дека нелегално преку цевка се приклучиле на нивниот систем, затоа и ги тужеле. Не да се затрупа бунарот, туку да се монтира водомер за бунарската вода која што ја користат во моментов корисниците на нашите услуги, бидејќи истата таа бунарска вода, овие корисници се корисници на нашата услуга за фекална канализација, односно за одведување на урбаните и отпадни води. Таа услуга не е исклучена, значи, од нашата страна, и таа бунарска вода оди во нашиот одводен систем и со таа контролна опомена која што ми ја покажувате, стои дека треба да монтираат водомер со кој што ние ќе измериме технолошката, односно бунарската вода која што се одведува во нашиот систем за одведување, односно каналскиот систем. Голготата со водата за семејството од Скопско Драчево траја речиси една година. Велат децата ги бањаат со кофи вода која носат од бунарот. За вода за пиење пак се снаоѓаат од кај соседите. Велат правдата ќе ја бараат на суд. Првиот обид ќе им биде на 27 овој месец, кога е закажано првото рочиште.